Се наоѓам во Прилеп, а до мене е среќната добитничка на првиот автомобил Hyundai Tucson од Инстант Лозот 7 по 7. Јована Стојановска е тука. Честитам од срце, Јована. Ти си првата добитничка на овој наш прекрасен автомобил Hyundai Tucson. Повели, клучевите се за тебе. Ви благодарам. Кажи ми сега, Јована, значи од ова продажно место Сити Тобако, колку Инстант Лоза купи кога ете реши да си ја предизвикаш среќата токму со овој најнов Инстант Лоз на Државна лотарија? Купивме прво два Инстант Лоза. Едниот беше недобитен, во другиот имавме 500 денари добивка. Со продавачката од Сити Тобако одлучивме да ги име заедно со мојот брат. Во наредните Инстант Лото имаше недобитни добивки, но во некои имаше и 80 денари, а во последната добивка се криеше Hyundai Tucson. Последниот лоз, да. Да. Вие го гребевте лозот тука, така? Тука ги гребевме заедно со брат ми, но потоа се Во моментот кога виде, значи гребеш едно поле Hyundai Tucson, второ поле Hyundai Tucson, трето поле Hyundai Tucson. Какво беше чувството? Невероватно. Што направи ти во тој момент? Се јавив дома. Добро. Ги информирав моите и потоа се вратив назад во Сити Тобако за да ми потврдат и тие на добивката. Се слушнав со Државна лотарија, исто и тие ми потврдија. Бев во Ти потврдивме дека навистина ти си добитник на главната премија Hyundai Tucson. Со кого прво ја сподели среќата? Значи се јави прво дома. Да. На кого се јави? На сестра ми се јавив, таа беше моментално слободна, таа ми се јави, не ѝ беше и незе верно. Што ти кажа? Дојди дома да провериме. И што направи? Си појдов дома, вистина имаше добивка, добивката беше Hyundai Tucson. Значи беше пресреќна, не ти се веруваше. Играш ли си на Инстант лотаријата? Дали гребеш вообичаено гребки? Да, редовни играчи сме на Инстант лотаријата. Претежно лото уплаќавме, но од кога излегоа гребките, почнавме и гребки да играме. Редовно играме, да. Кажи ми, колку години имаш? Моментално 20. 20 години, имаш возачка, така? Да, возам веќе 2-3 години. Добро. Јас ти честитам уште еднаш за освоениот автомобил. Ќе ти посакам среќа во понатамошното играње, затоа што ми кажа дека си и лото играч, па ајде да се видиме за некоја седумка, за некоја поголема премија. Кажи ми, што ќе им препорачаш на сите оние кои што моментално не следат и посакуваат и тие да станат добитник на една ваква премија? Играјте редовно, затоа што никој не знае каде е вашата среќа.